Професор доктор Дејан Мираковски повторно е избран за ректор на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Денеска се гласаше за ректор на сите 12 факултети и три академии при самиот универзитет. Мираковски го доби својот втор мандат со 294 гласа за. Гласањето се спроведе од 12 до 14 часот. Во врска со пријавениот кандидат професор доктор Дејан Мираковски, констатираме дека за гласале 294, односно има 294 гласа, против гласале 11, не гласале 26 и има неважечки пет ливчиња. Така да можеме да констатираме дека кандидатот професор доктор Дејан Мираковски е повторно избран за ректор на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Приоритет останува отворањето нови перспективи за младите преку Европската универзитетска алијанса, во која се осум универзитети и Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Крајна цел е да се обезбеди европски квалитет на студирање и европска диплома дома. Во минатите три години сметам дека дадовме една нова динамика на универзитетот. Универзитетот стана една поотворена институција, поинклузивна институција, многу повеќе поврзана и со институциите на локално, но и на државно ниво. Успеавме, верувам, да постигнеме значаен напредок пред се во област во подобрување на условите за научни истражувања и поддршка на нашите истражувачи, подобри услови за студирање, поддршка на нашите студенти. И за мене лично еден од најважните проекти е поврзувањето на нашиот универзитет како равноправен член на Европската универзитетска алијанса ACE2EU, која што верувам во наредниот период ќе ги даде резултатите, односно ќе отвори една сосема нова динамика и развој на универзитетот, на целата наша заедница и на, верувам, и на целата средина, на околината во која што ние како институција функционираме. За Дејан Мираковски ова е втор мандат како ректор на Универзитетот Гоце Делчев Штип, откако прв пат во ректорската фотеља седна на 15 септември 2022 година.